Ученици и професори од Електромашинскиот училишен центар „Свети Наум Охридски“ годинава земаа учество на саемот на добавувачи од балканските земји Субекс 2023. Мерката за гарантирани цени до крај на годината, укината забраната за акции и промоции. Собрани 43.000 денари во акцијата на Црвен крст Охрид за посреќно детство. Утре извлекување на наградите. Кошаркарите на Охрид утре гостуваат кај Пелистер во Битола во рамки на петото коло од Првата кошаркарска лига. Времето: утре сончево со умерена облачност и температура до 22 степени. Следевте една минута вести на Охрид Ньюс.